To je jedan natrešen problem u Republika Grcija. Se nadevam šoko skoro da se reši. A nije svekako kako nadležni organi, kako ministerstvo za ekonomiju, pravime napori da imo lestime na на сите, не само за прашање на вијешовост. Секако ние дека ќе спречиме било каква криза. Само што ми кажа вчера од секторот за енергетика, дека веќе треба да се справиме со тој проблем, денеска ќе ги интензивираме со станоците за надминување на проблемот.